Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Венко Филипче, заедно со пратеничката група на партијата, денеска поднесе предлог закон за измена на Законот за вино, со цел да се обезбеди вистинска и правична финансиска поддршка за лозарите. Во кој што бараме и се надевам дека владата ќе има слух и ќе излезе во пресрет, дополнителни 3 денари по килограм предадено грозје за сите лозари кои ќе го предадат грозјето кај регистрираните винари во периодот од 1 август до 30 ноември 25 година. Дополнително, социјалдемократите предлагаат укинување на одредбата која овозможува винариите да ја намалат цената за 8% ако лозарите сакаат брза исплата. И на тој начин се става крај за да на некој начин се манипулира на грбот на лозарите од една гранка од која што во државата живеат над 11.000 семејства, навистина тешка, физички захтевна гранка, сметам дека владата треба да излезе во пресрет и да ги поддржи овие измени во законот.